Pozdravte si dečki, dobro avto na novo video, dobro авто канал на Най-яката армия. Не ми е до смея, не ми е до шала, значи днес сбруваме на една озбилна тема, кой ще я почне Чика Тандър и потоа я снима и Lord of Elves за ова. И днес и аз съм тук да окажа моето лично изкуство, ще имам аз да кажа нова. Така да може да започнем. Значи с шо се работи? Както ще знаете, Чика Тандър правеше видео темната страна на YouTube Македония. Там спомна дека много ютубери го зезнале, како шо, значи имам изкуство от тоа и знам, и затоа баш го правам ово видео. Значи, како ще чета по наслов, защо нема никогаш от нас да успее ютубер, но защо нема никогаш от Македония како целина да успее ютубер, значи, няма ги у себе, не се поддържуваме, няма ги у себе, не се даваме тази поддържка, како да кажем, мегусебно, ако не си помагаш, няма никакво да успеш. Значи, ние еден на друг гледаме да извредяме, еден на друг да стигнеме, еден на друг да драма. Значи, много, како да кажем, еден со еден си сметаме и тоя точно направи. Е, сега кажем и няколко работи, защо? Значи, от почетокта, как ще знаете, значи, много пред почетокта, кажем, значи, много по-рано, сега не добавим така коментари, а по-рано добавим така, толкова време снимаш, пример, снимаш 3 години или колко там, 2 години, а имаш само 9 субскрайби или само 800. Че аз може имам 800 и 900 и може на видео имам по 200 и 300 прегледи, ама аз тия субскрайбери, тия прегледи съм ги заработил с овия раца и с оваа глава и с овия мозък. А некако некой, що няма да напоменам кой, преко вечер стануват популярни, значи преко вечер добиват славност. И тия за мен никош не били ютубери и няма да бият. И един ден да качат 100 000, няма да ги сметам за ютубери и няма да постоят. Вага сега, да кажем един прост пример. Значи, как ще кажа за Боби Битбокс. Боби Битбокс е най-добрият човек или нещо, що го знам за ютуб. Значи. От момента, от кога аз имам около 300-400 субскрайбер, значи, дойде на стрим, на мой стрим и ми помогна за много работи и као... Еве ви прост пример. Кога Джипи ке ви дойде на стрим и ке ви помогне нещо? Кога Стефанатор ке ви дойде на стрим? Сега имам 150 000, сега я дигнам в небо. Ето да кажем, ако имаше 70, 5, 6, 70 000, може и по-малце. Кога? Кога ке дойде на пълно ютубер да му помогне? Кога ке дойде да го посети? Значи, кога? Например, Бамбо, ето, да кажем исто и за Бамбо. И аз го стримам, значи, кога има в 300-400 суба стримам в ЦСГО, ми кочеше, дойде на скайп, ми помогна, ми среди, значи рака на сърце за него. И ако гледа ово видео и знам дека го гледа, и знам дека ме следи, дека ми има дано суб и ми го гледа всеко видео, и то го ценам от него, бидейки. Го пратам от 1000 и плюс субскрайбер, ако правеше само хенгаут стримови до сега, значи от кога се сближихме малце, до сега секой ме го гледа, кога има веке скоро 20 000 и едноставно, значи секогаш е бил ист, никогаш не е се променил, како некой. И знам дека нема да се промени. Значи, некои ютубери, ева например да кажем, Джипи, ето пак ја взема за пример. От 10 до 20 000 и повеќе, значи 40-50, значи, еве, и Боби Битбокс има 50 и колко тамо, па пак дойде на мали ютубери и помага. Джипи, кој имаше 20 000, веќе беше кренат во небото и не, значи не, и не е само он, не е само он, искрено, има тука повеќе, значи и Стефанатор и стои много. Добро, да не влегувам на таа тема, значи, сега сборуваме конкретно за добро. Знаете ли дека во Гевгелия? Значи, еве, сега кажам първо за мене. И аз имам в контакт с некои ютубер, значи имам в контакт с некои, няма да ги кажем сега, сами ке се препознат, кои ще комуницирав, кои ще правя заедно лайвови, кои ще правя заедно видео и все тоа. И кога дигна преко 2-3 000 суба, 2-3 000 суба, веке аз за нив не постоем, но и они за мен, т.е. и они за мене. Значи, много има такви, е сега ке ви кажем исто още един пример, значи Лаки го знаете сите. Брата, значи, кога се запознав со него от тая ден, кога он имаше около, колко имаше, тия беше 500-600 суба, от токаш до сега скоро 3000 и аз скоро 1000 субскрайбери, уште, значи, нон-стоп се си помагаме, се дружим, значи, той е то, значи, во Гевгелия, ако не спомагаме, аз и он, нема кой друг, значи, нема кой.
И така се делат, значи как да ви кажем, се делат... Например, аз имам 900 субскрайбери, ама съм на YouTube 3 години, значи на YouTube съм 3 години и много повече работи знам, колко ще знае, некой ще има 3 до 5 хиляди суба, а каналът му е отворен некъде, значи или завчера. Значи преко вечер, кой постанал славен. Он ако сака някак дигне и 20 хиляди, как ще каже лорите, се опи да прави на късен видео до 2 милиона. Он за мен ютубер няма да биде. Тия работи, що ние ги знаеме и ги познаваме, значи аз правим сериал, као помагане на по-мали ютубери, као опасност, као това сваките. Значи това го правим, бидеки аз нещо знам, бидеки аз нещо съм научил от совети по-големи. И с тия совети съм успел до тук къщо съм и далее ги успевам. Значи, само на този начин. И сега, например, аз себе можем, например, да дойдем до 1000 субскрайбера, да дойдем ета здрави до 2 или до 3 или. И, например, може да... Знаеш, не ми се потребни никой, си терам сам, као се дигам во него. Не. Колко и да дигнем аз, секогаш ке постоят тия шо се... Тоест, ке си постоят тия шо биле и тия шо... ке почитам. Значи, колко и субове да дигнам, една ден и 100 000 здрави, Боже, не верам, али ако дигнам, и тогаш не че ке постоят за мен, и тогаш ке бидам во добър контакт и... Оно, како да кажем... Как ще кажа, Флаки беше тоби, пак ке го спомням и он ова ке го потвърди во коментари во негово видео, ако планира да снима. Значи... и той истото ке го потвърди, како ще кажа, значи... Ева скоро 3000 има, значи, Яс и он, сме единствени в Евгелия. И ето и още некои така си дадам, забравям сега за голем ютубер. Значи, ако Яс и он не си помагаме, нема кой. Значи, нема кой от по-големите, ебе, не мора по-големите, до 10 или некои ютубер, отвива, например, що са новите. Значи, нема кой да ти врати на порага, нема кой да ти помага, нема от кой совет да добиш, значи. Ако не сме ние двайца, нема. Значи, нема нищо да успее, нема... не знам как да веосна, значи сите се отварят канал, се олизуват на дупе на друг да за субскрайбери и в ковек ке се избустат, не постои то за них. Значи то е тоа. Тоето ще го каже и лорд, ще го каже сите, значи парата го разсипва човекот, популярността, славността го разсипва и то лошо влияе кај некој, значи. Кај некој влияе добро и например и да е бустан, он езда няма нищо да знае, ама пак ке поштува, ке чина. Значи, пак ке вракя, ке всеки прави. А има некои, кои што ке кача преко 3000 субскрайбери, преко 2-3000 субскрайбери и толкова. Толкова. Се дига во небото, веки от него контакт нема. Сам се изолирува да снима, не вракя на никой, никой за него не постои и тоа е. Значи, како да бъде са? Ема, например, едноставен дечко. Едноставен дечко веки има 4500, на секоя порка на Инстаграм ми има вратено, на секой коментар ми има вратено. И ето, и то го поштувам от него. И едноставно е супер. Али, що ми беше сборът? Значи сборът ми беше дека, кога некой ке дойде на тебе да ти помогне или да те праша. Значи, он изборува такава, джипи в този едно видео, не знам кое беше, као каже, убаво, що се приключуват нови ютубери, као нещо. Дали си ти погледнал, дали ти си погледнал, што се дешава позади тебе? Дали ти си погледнал дека луѓе се трудат да снимат и да че? Значи, уопште нема тука помеш. Сега не само за него. Много се, да не набројувам. И... Не знам, значи, тоа сакав да ви го кажам. И... Значи, много... Колко популярността ги дига во небото. Е сега, значи на ЈТМ када шоу ни сум бил, ни ме интересира. Наставно не ме интересира шо се дешавало, али пак ги кажем. Значи респект за Бамбо, за не знам, за Боби Битбокс, за много. Значи Боби Битбокс уште ми има дайно субскрайб, значи тоа му го памтам. И оно, значи како да ви обяснам, значи от некој може да постане човек, а от некој, значи от некој може само да се издигне и тоа да му биде као... Ке се дигне во небото и не се замара за никој помал. Како да ви го обясна? Еве, значи еве чист пример. Лаки и Чика Тандер. Јас сум чист сведок. Заедно стримови. Заедно влогови секој ден. Значи, во будење во 6 сат, во колку значи, влогови предизвици, тоа беше дружба. Не знам што се случи и како се случи. Цело време правеше, овој Чика Тандер правеше лайвови со...
со лаки, знаеш, 2000 сабскрајбери. После не знам како и шо, значи не знам кој го бусти и како си ги достигне тие. Кога достигна над 3к, он престана да контактира, престана да враќа. И као правдањето беше као не, днеска на сијан, бидејќи правиш драми. Или па као поради драмите и меналоти. Он не враќа уште пред уопште. Значи, ко веќе тръгна, дигна 3000 лаки, имаш уште 1,9к или 1,8 или 1,7. Тама некъде и още немаше везе со драмата. Значи он почва драмата на 2200 суба или 2100, така нещо. И он му каже, као, правиш драми и затоа ме налюти, а он не враќа още от тогаш. Значи имам скриншот, имам докази, имам се. Значи имам се. Али добро, значи тоа ки си го обясни лаки, аз да не зборувам за него, само да спомнам колку само популярноста ги крева во него и колку само не им чини тоа. Значи не им чини и затоа аз пак ќе кажам, значи никогаш од нас нема да успе јутубери и никогаш во Македонија нема да има добар и сложен јутуб и затоа секогаш во Србија и во останатите земји од Балканот ќе успе и сите, значи еве, 3 милиона веќе има и ќе има многу. Бидејќи сите се сложни и сите заедно напредуваат, а не како нас еден со еден да се пцуват и да се дигаат во небото и да не помагат, значи да не се замарат уопште за помали, за поголеми. Значи, додека постои таква на некој начин дискриминација или како да ја наречам, значи, додека постојат несвесни јутубери кои што преку вечер дигнале 2000 суба и се прават некои фаци на јутуб, а немаат оствари врска колку работи кои што ги знам, јас кои што ги знам. Значи, ја Боби да кажем, он е најстар. Он е најстар на јутуб и најмногу работи знае. И јас го поштувам секој негов збор, значи секој негов збор знам, пошто знам колку е поштен, знам се за него, значи, легенда. Ако гледаш ово видео, рака на срце за тебе. Тоа е тоа, никогаш од нас нема да успе јутубери, бидејќи има многу нафурени фаци, многу дигнени. Немаш повеќе да кажам, лайк ако сакате, ако не и не море, значи ово видео така е. Да кажем што ми лежи на душа, ако сакате и втор дел ки снимам и тоа е тоа, поздрав.